Почитувани пријатели, убав сончев ден денеска во Куманово и користивме за една убава агенда да се сретнеме со голем број на кумановци, многу добри луѓе, многу домаќни луѓе. Бевме во Чепелско предпријатие во склоп на поранечниот ЧИК, каде што примија голем број на компании, што сум искрено благодарен. Се договоривме со луѓето, се обврзавме дека номерот ДБМН гледаме со полицијата по победата на 13 јули, оваа гранка која што е како битна за Куманови кумановци ќе биде посебно акцентирана. Тука сакам да кажам и како Бране Петушевски потекнувам од едно чепелско семејство и мојата дедо и мојата баба и мајка ми имаат работено своевремено во ЧИК и многу ги разбирам проблемите кои што ги имаат тие луѓе. Она што нив е битно и она што се случи после 15 е градовна демокрација, сите институции и предвидливост на економските политики на владата на ДБМН, а не ад хок решение. Денот го продолживме со посета на еден спортски комплекс на база Евроспорт Куманово, каде што ни се приклучи и ракометната легенда Борко Рисковски. Разговаравме со собственикот, убава инвестиција, приватна инвестиција, за жал без соодветна поддршка од властите, меѓутоа сепак успешна инвестиција и позитивен пример тука во градот. Попатно застанавме на популарниот ке да го прошетам носителот на изборната единица 2, господинот Владо Миселовски. За жал, како што може да видите, реката воопшто не е изчистена, се дави во ѓубре, иако СДСМ со висококвалитетни спотови, со скапо платена пиар кампања сака да презентира како некаков позитивен проекција против граѓаните тука се жалат на ареја која што се случува на клетката која што има. Поедно тука исто така сретнавме граѓани кои што се жалат и заради сообраќајот кој што е прекината поради зградбата на железничката пруга, меѓутоа стопирана веќе неколку месеци, иако до сега требаше да заврши. Сепак кумановци ни даваат поддршка, веруваат во обновата на Македонија, која што верувам неопходно ќе се случи после 15